Традиционалниот Вевчански карневал е еден од најзначајните настани кои се организираат во Македонија. Освен интересните маски, беше подготвена и богата музичка програма и интересни содржини за посетителите од сите возрасти, а оваа година. Карневалот беше одржан под мотото «Биди и ти вистински Василичар». Оние кои присуствуваат таму може да го почувствуваат василичарскиот дух и да бидат дел од големото карневалско доживување. А што за самите вевчанци значи карневалот? Го запрашавме познатиот музичар од Brass Brothers, Костадин, во кафе бар Порта Джез. Праиш ќе праиш за Василица дома се најш. Значи, тоа е од секогаш било, ќе биде мото на сите вевчанци и сите вевчанци кај да се за тој ден се прибираат дома. Оно што ние сакаме, од прилика ги знаеме информациите од кога постои слично карневалот, меѓутоа многу интересно да се слушне од вевчанец, од кога датира организирањето на самиот карневал? Карневалот датира од самото постоење на вевчани, значи некој велат 1400 години, некој велат 2400 години. Интересно во сето тоа е што значи, карневалот успел да функционира и во владењето на императорот Октавијан Август. Тој го забранува сето тоа, но успел да функционира карневалот како таков и затоа Октавијан Август е изнан преку традиционалната маска Глупавиот Август. Че таа маска е за Октавијан Август и така е измислена таа маска. Поминува карневалот исто во комунизмот, кога маскираните биле притерувани од полицијата и тоа што успел во турското робство, исто така успевал и ќе успева до крај. Доснавме доста интересни информации, верувам и нашите гледачи повеќето од овие и не ги не знае. Дали постојат одредени критериуми според кои тие што учествуваат во карневалот се маскираат и кои се може да се маскира? Во старите времења било смеле се маскираат само мажите, исклучиво од вевчани, но по ново време се маскираат и жени и деца и други омнадвор од Македонија, од странство и да се веќе дозволено. Порано било строго само мажите, само од вевчани. Ние видовме доста интересни слики од тебе, нели на социјалните мрежи, меѓутоа ете да им кажеме на нашите гледачи во што беше маскиран оваа година. Оваа година бевме маскирани, значи се маскирам прво кажам со група од 10 души други да ја поздравам сите мора. Бевме маскирани во наградна игра со фискална во рака до стап без мака. Секогаш маските не биле малце вулгарни кон тој правец. Сме терале, оваа година беше тоа, лани бевме нешто с политика измешани со други телевизии, медиуми, ова, она. Пред тоа имаше порагај, пред тоа имаше нишка ебархија со попој, со ова, со имаше јаки интересни маски. Значи, пред сите години имаме добри маски. И ова година имаше исто така добри маски, што беа да. Посебно, кога излези маскиран, излези вевчанет маскиран, веќе кога ги поминат сите маски, на дефилето на 13 што се одржува, веќе тоа што сите маските се интересни од тие ново. Маските се држат во тајност. Тоа исто така битен момент и никој не знае што ќе се маскира другио. И тоа што првпат сите гледаме маските на 13 веќе, тоа сите се интересни. Имаше функционери се политички, тоа го зеде бурето, имаше на времето се делуваше бура за најдобра маска, бура со 40 литри вино. И беше прекинато, бајги време, па оваа година после долго време го вратија како традиција за најдобрата маска, да групна маска да се додели бурето со 40 литри вино. Оваа година го зеде маската функционер. Беа многу интересни. Имаше исто со брата Рој, маска групна и тамно Вендис имаше некој да. Да. Нешто беше имаше поинтересни некој групни така нешко ова, она имаше гувците беа интересни. Ние бевме во тел во конкуренција исто така за Есма Раджепова со децата со оркестерот имаше многу јаки маски кои беше интересни. Чествуваат ли повеќето вевчанци во самиот карневал? Да, 99,9%. Веќе се поново време и деца и жени и се има. Има маски секоја година, има многу маски, многу нови идеи, многу интересни идеи што не може секој да се види, затоа што еден од ретките карневали е што е со слободен дух, значи може да се преврти светот наопаку. Тие два дена во вечерни владе е слобода. Може да прави се што сака. Се освојувале ли со групата до сега награди? Со нашата група не, затоа што како што кажав претходно беше прекинато. Оваа година веќе ја вратија традицијата со бурето,
малска маска, значи во малото кај што живеам има добиено две бурења до сега на времето, сургун мала, се вика и тогаш, јас мал сум бил. Не се сеќавам колку историја што имам вклучено за нашето мало, за нашите маски и така натаму. И уште едно прашање, дали имаш вевчански пасош? Имам. Имам, за жал, го заборев, тука ми е обител, го заборев дома. Имам. Имам од новите биометриски. Музичката програма оваа година беше една од најбогатите во историјата на карнивалот. Настапија, Гјоко Танески, Кукулеле, најпопуларниот рок бенд на овие простори, Ван Гог. Етно составот Теодулија од Србија, Миле Кузмановски, Сузана Спасовска и Јефто Пупиновски. Дополнителната програма беше исполнета со детско василичарско капче за изработка на маски, надпревари со греано вино и ракија, тркалање буриња, влечење јаже, цепење дрва како дел од активностите со кои вевчанци и нивните гости беа анимирани во карнавалските денови.